Волшебните сказни се еден непресушен извор на народното творештво. Од нив може да научиме многу нови нешта. Здраво на сите! Јас сум Марија Талеска. Ученичка сум во Основното училиште „Климент Охридски“ во Прилеп и сум деветто одделение. Денес ќе ви раскажам една од многуте сказни од книгата „Волшебни сказни на балканските народи“. „Цане и ламјата“ е македонска народна приказна. Цане бил многу сиромашно, но храбро и мудро момче. Тој живеел во едно село кое со години било напаѓано од страшната ламја. Ламјата секоја година си барала жртва. И кога дошол редот на Цане да оди кај неа, тој заминал без никаков страв. По патот сретнал еден човек, кој му дал многу мудар совет. Тој му кажал дека ламјата не се победува со сила, туку со памет. Кога пристигнал, ламјата му предложила надитрување наместо борба. Ако сакате да дознаете што ќе се случи понатаму, тогаш прочитајте ја книгата „Волшебни сказни на балканските народи“.